To je od Donije likovi, na koji česte i dostojinstvo to im se najvažnivo životat. Što bi rekle nije, to je čovjek so krst na čelo, koji ne pravi kompromisi koga moralo te oprašanje. Ti bi spomnao nekoj reklama, što stana su to? Aha, da, reklama za slabenje. Ima li odobrenje od Ministarstva za zdravlje? Što je, ti kivu piješ to? Ne se šegoj, Ahmete, molam. Što je ova? Pogledaj go što piše ona to. Odobrenje od Ministarstva za zemljedelje. Što je ova? Otrov protiv bubočki? Utre, zadu, utre, ljudi, tuk je može da se otrojate od ovoj rapidok, a mene kema je da sovesta. Nemojte, molam. Se to ova pravi da bide nerazbrano do kolinata. I posebno od negovata supruga, koja vek je počnuva da gi prezira negovite visoki moralni principi. Ne prihvati. Ne prihvati. Ako? Не прифати. Во животов не сум видела толку безгрижен човек како тебе кој ги одбива понудите. Ете тоа е Мурат, познат глумец, кој синхронизира детски серии. Ти безобразна брокула, трни ми се од главата. Но не и филмови во кои треба да биде убиец или измамник. Овие модерниве серии не се за мене, јас не можам да глумам мафија, ниту пак населен, ниту пак изневерен сопрука, најмалку пак глупак некој. А колку Мурат е прекрасен татко за своите деца, потврдуваат самите тие, со љубовта и приврзаноста што постојано му ги покажуваат. И замислете, уште на самиот почеток на серијата, Мурат ќе биде ставен во ситуација да мора да го напушти домот. Тато, те молам, не оди. О, злато моје. Тато, чувај се, добро? И ти, злато моје. Сега... Додека не излезам од дома, додека го снема звукот од колата, никој нема да дојде по мене. Добро? Ајде, добро. Ајде, поздравете се, ќе се видиме. И да биде подалеку од децата, и тоа просто ќе го скрши. Најпосле ви се оствари желбата. Срекна сте? Во име на керка ми срекна сум. Ама, жал ми е за внуците. Особено ми е жал што има татко како тебе. Но, тој супер татко и глумец. Многу брзо ќе најде решение. Готово е. Подготви ми ја животната улога. И ќе почне да игра најважната улога во својот живот. Може, може, нели, а? Баш како жена сум, а? Како Мурат ќе се претвори во слугинката Јашар. Господја Јашар. Мило ми ја. Сајгин. Господја Јашар е нашата нова помошничка. И какви семени згоди и незгоди предстојат, ќе гледаме и уживаме од утре во 17 часот на Канал 5 со почетокот на Супер Татко, нова играна серија, препорачана за сите генерации.